civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Па сметам дека лицата со попреченост многу малку или воопшто не се заштитени, затоа што тие спаѓаат во една најризична група на граѓани што можат да дојдат во допир со лице кое има COVID-19 или некој во домашни услови да го пренесе, затоа што овие лица повеќето од својот живот го поминуваат во своите домови, зависи од видот на попреченоста, но нивните блиски можат да бидат носители на овој вирус, секако и пријатели и познаници, така да сметам дека воопшто досега не се преземени соодветни мерки за заштита на оваа категорија на граѓани, а спаѓаат меѓу најризичните. Дека владата ќе воведе и многу поригорозни мерки кои што најверојатно би значило што повеќе ограничување на слободата на движење на граѓаните. Што е она што треба да преземе владата и Министерството за здравство при воведување на овие мерки, а се однесуваат на лицата со попреченост, за да тие не бидат целосно изолирани и да им се понуди помош каква што им е потребна. Вака, досега владата превзема некои мерки што се однесува во однос на давањето на информации за однесувањето на сите граѓани, каде што нивните информации се прилагодени за да ги разберат и лицата со попреченост. Во секоја нивно информирање има толкувач на знаковен јазик, што е нешто позитивно, но информациите се лесно разбирливи, односно со соодветен краток текст, што може да го разбере секој граѓанин и покажува сликички или анимации, каде што се многу позитивни во однос на лицата со интелектуална попреченост. Другата мерка што е за поздравување што веднаш беше реагирано за дневните центри. Дневните центри уште од првиот ден корисниците се дома заедно со вработените, но тоа е многу мала бројка каде што една мерка ги офатила. Ништо досега друго не видовме како сет на мерки за заштита на граѓаните со попреченост. Секаде се споменуваат оние медицински дијагнози каде што се ризични, а не граѓаните со различни видови на попреченост, кои во 90% од нив имаат пропратна болест и тоа хронична болест. Исто така во оваа група на граѓани спаѓаат и луѓето со ретките болести, каде што досега воопшто не се споменати. Јас се прашувам и ги прашувам надлежните институции дали оваа група на граѓани повторно е заборавена и оставена на страна, како да не е во ризик, а всушност е во најголем ризик. Постојат многу иницијативи од граѓански здруженија каде што се реагира за родителите на децата и возрастните со попреченост кои што се во работен однос, како да се ослободат. Слушнавме мерка за деца до 10 години, каде што зборувам јавно и апелирам дека лицата со попреченост без оглед на возраста се во голем ризик. Поаѓајќи од тоа што од мали не примале редовно вакцини и се поизложени на вирусни заболувања, но секако и самиот родител при излегување надвор и на работно место може да биде носител на оваа болест, каде што лесно ќе пренесе на својот член со попреченост. Второто нешто што е забележено во дневните центри, можеме да кажеме дека 25 или 20 се отворени на ниво на државата, што се државни дневни центри, каде што најголем број до 20 корисници. Каде е бројката од 15% од население каде што спаѓаат оваа група на граѓани? Што со нив? Како понатаму, кои мерки ќе ги опфатат? Значи, ние како Здружение на граѓани воопшто не сме консултирани во креирање на мерки до сега, ниту пак сме повикани некаде за да дадеме предлози. Секако имаме многу предлози, јас денеска ќе ги кажам едните од предлозите.
Значи, во дневните центри имаше вработено луѓе кои се стручни лица. Сега гледаме во општините дека се нуди поддршка на стари лица изнемоштени во домашни услови со носење на храна. Лицата со попреченост кои живеат сами не можат да сготват сами храна. Луѓето кои доаѓаат на врата, ако повикаат случајно и ако се обезбеди мерка за нив, воопшто не се обучени ниту за комуникација со оваа категорија на граѓани, ниту за поддршка. А стручните лица од дневните центри да ги искористат за поддршка на овие семејства и лица со попреченост во домашни услови. Лицата кои живеат сами, ние како лиценциран давател на лична асистенција имаме корисници кои живеат сами. А што со личните асистенти? Дали тие треба да се 24 часовно со корисникот, бидејќи им треба 24 часовна поддршка, а дел од корисниците се цели семејства со попреченост, што воопшто не смеат да излезат надвор. Понатаму од прашањата од самите лица со попреченост и нивните родители до сега е нивното здравствено лекување и лекарствата. Дел од нив користат лекарства од страна. Како понатаму државата ќе превземе мерка овие лекови да ги набавува и да ги доставува до семејствата. Второто прашање, дел од лекарствата, поради тоа што се скапи, се со конзилијарно мислење од тим на специјалисти. Тоа конзилијарно мислење истекува после 1 година. Никаде не е спомнато дека тоа ќе продолжи понатаму, иако се воведе мерка за продолжување на лични исправи и на други лекарски документи. За овој начин на лекување за лицата со попреченост досега воопшто не е спомнато. Значи, низа на прашања. Исто така на општините и на институциите предлагаме да ги искористат ресурсите од невладиниот сектор. Тие имаат обучени лица за работа со оваа категорија на граѓани, обучени лица за поддршка на оваа категорија на граѓани. Секако во секој момент можат да излезат во пресред со човечки ресурси, но и експертиза како да се понуди поддршка на лицата со попреченост. Значи, во однос на лицата со попреченост се уште нема никаква мерка што ја нуди нашата општина. Граѓаните воопшто не ги следат мерките. Еве и денеска гледаме дека тука на градскиот кеј луѓето си шетаат како да не се случува ништо. Секако треба построги мерки, поригорозни мерки и поажурност на институциите. Тука треба центрите за социјална работа да излезат на терен, да ги утврдат ризичните категории на лица со попреченост на каде им треба поголема поддршка. Исто така да се предвиди дека оние луѓе што ќе даваат поддршка на лицата со попреченост, а се обучени, треба да им се обезбеди и надокнада. Волонтерството е нешто што може да се работи неколку дена. Понатаму треба тој човек да има финансиска поддршка за неговата работа, затоа што има семејство дома што треба да го храни. За лицата кои живеат сами, кои утврдено дека живеат сами, немаат семејство, за лицата со попреченост да се обезбеди бесплатни лекарства, бесплатна храна 3 пати на ден, но и поддршка за нивната хигиена. Дел од нив не можат сами да се хранат, не можат сами да се искапат, да ги исперат алиштата, а не да одржуваат хигиена каква што е потребно. Исто така упатуваме апел до институциите за заштитните друштва, каде што 40% од вработените се лица со попреченост, да имаат соодветна заштита на работно место, но и да бидат ослободени, да добиваат плата. Затоа што овие луѓе сепак се наоѓаат во ризична средина, зависно од видот на попреченоста, и не се во можност да бидат на работните места. Знаеме дека компаниите треба да работат, но во вакви кризни ситуации оваа група на граѓани треба да има соодветни мерки на заштита. Со што се соочуваме како здружение кое води една услуга.
Не можеме да најдеме маски за нашите лични асистенти кои директно одат во семејствата на лицата со попреченост и кај самите лица со попреченост. Баравме и од Црвен крст, баравме и од апотеките, баравме и од други компании за да набавиме, најдовме само 10. Тоа не е ништо во споредба колку ни треба. Ваквите средства за заштита на населението треба да се нудат бесплатно за оваа ризична категорија на граѓани. Сепак, повторно зборувам, работниците во заштитните друштва, што се лица со попреченост, без заштита, комплетна заштита, не смеат да бидат на работните места. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.